Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Воредна состојба во државата, воредна состојба во економијата. Целиот возен парк е стопиран, камионите кои што се веќе во Европа се заглавени. Некои локални компании веќе почнаа да ги минуваат договорите за своите вработени. Други им напишаа решение за користење на годишен одмор. Минимум што треба да направи владата е да не ослободи од придонеси за овие изгубени работни часи што ги имаме по нивните препораки. Владата излезе со кризни мерки. Јас верувам дека сите сакаат денеска да добијат 100% ослободување од бруто плата. Но дали тоа би било фер? Читајте на mms.mk, слушате и гледајте во стадион на канал 77, во сабота во 10 часот и на повеќе телевизии низ државата. Емисија за вашата вистина. Стадион.